Нацрт верзијата на новиот закон за работни односи е во финална фаза и во наредниот период престојат интензивни активности на работната група, а потоа и јавна расправа, изјави денеска министерката за труд и социјална политика Тренчевска. Законот за работни односи се финализира. Следната недела имаме интензивни 5 дена работа на работната група, така да верувам дека следната недела ќе биде финализиран предлог текстот кој што ќе биде објавен на ЕНР. Што е најважно во новиот закон за синдикатот? Она што ние како синдикат обрнуваме внимание, тоа е на договорите на определено време, кои се многу долги, 5 години, да бидат од 6 до 12 месеци, потоа да нема повеќе во законот може, треба, дали, или и сите оние замки кои што можат во законот да се изманипулираат од страна на работодавачите. Така да многу обрнуваме внимание на платите и додатоците на плати. Работа од дома, како еден новитет после кризата од ковид пандемијата, предности и негативности и нормално мора да има прецизни законски решенија